Значи, кога се цитира, трябва да се цитира точно. Не реков јас дека треба да го извадим од полето на политиката проблемот, реков дека за да го решим мој проблем, треба ние да излеземе сите од полето на политиката. И тоа беше кажано и така ми е запишено. Не гледам што имаше во мојот настап популизам. Напротив, конструктивно повикав да заеднички ги браниме ставовите на нашата обштеност, на нашата јавна пипјати. И може некоректно го пренесов разговорот и со градоначалникот на Скопје и каква беше целата состојба. Нема граѓанин во центар што смета дека ова е случајно. Нема. Или малку се. Нема граѓанин во центар или многу малку се они кои што мислат дека ете сега случајно проблемите што биле предходни и што се толерирале или беше кажано со станокот за однесувањето на предходна директорка, ама решивме да не реагираме. Меѓутоа, така ќе заглавиме. Сакаме да најдеме решение за овој проблем или не? Значи, јас намерно во моето, во првиот говор, воопшто не навлегов на темата на политиката. Реков, прашање на време беше која ќе се отвори оваа тема. Затоа што јасно беше дека еден ден мора се расчистат овие односи. И не треба да има овде советник кој што ќе го брани ставот на градот, дека треба на паркинзите кои што се, на тротуарите, на улиците кои што се под наши гиренци, да стопанисува градот, односно да стопанисува градскиот парк. Сигурно дека нема таков, или се надам дека нема таков. Заклучокот на крај со градоначалникот беше на град Скопје, да тој пред советот предложи да конечно општинскиот центар, што мене многу ми се допадна како заклучок, рече он побара време за да ја разгледа таа одлука, да на советот на град Скопје се донесе одлука да се префрлат тие паркинзи под наша јурисдикција. И тоа е нешто што треба сите да го бараме. Така да не гледам што јас дискутирав, не знам, популистички и така натаму. Бидејќи ова се теми на кои што сметам дека воведување на програми во училиште, било кој програм, било кој училиште, било кој да е градоначалник или власт во својот, или тема паркинзи се единствени неколку точки во оваа зоврија на политичка ситуација, особено во општен центар, од познати причини, кај што можеме да се најдеме заеднички. И убеден сум дека во ваш интерес, не мислам да попувам тука, вие си ги носите одлуките, дека во ваш интерес да застанете во овие одлуки, затоа што сите сакаме да функционира паркингот во центар. Некој мисли на еден начин, некој друг начин, но или секој има свои различни модалитети. Тоа е тоа што го кажав во она излагање. Благодарам. Богданович. Да се надоврзам на дискусијата на советникот. Значи, конкретно и тоа сакаме. Значи, сите предпријатија кои функционираат и кои организираат паркинзи во општина, во паркирање во општина центар, да се ги достават дали и другото предпријатие ги има потребните проекти. Значи, треба некој од општинава да побара проекти затоа што на незините улици некој врши паркирање. Тоа исто да го направиме ние, а од градот бараме само времена мерка за фактичката состојба како што е сега, да ги регулираме проектите. Точно е дека имало писмо и порано, но по тие писма никој не постапувал. Јас почнав да постапувам, почнав да ги носам проектите, почнав да ги ревидирам, почнав со проектантите и со ревидентите тоа да го средувам. Само побарав дополнително време, пошто тоа не се прави преку ноќе. Кратко е времето. Тоа го барам во овие заклучоци, ништо повеќе. За да не трпи ни жителите, ни предпријатијето. Фала. Во однос нели на заклучоците, бидејќи тука се задолжува градоначалникот да нели спроведе внатрешна контрола, што не знам зашо му е потребна дополнително задолжување и дали воопшто го немаше до сега. И другата работа што сакал, дали овие заклучоци нешто ќе допринесат, односно нели за подобрување на новонастанатата ситуација, дали ќе имаат правна важност и дали тие може да се спроведат нели и во град Скопје и во Министерството за внатрешни работи, кои што се надлежни институции за регулирање на сообраќајот, бидејќи општината знаеме, значи општината ќе молам само. Значи општината колку што знаеме има поделени ингеренции во однос на градот, меѓутоа само за една работа нема ингеренција, тоа е нечи за сообраќајниот режим во општината. Затоа би сакал, еве ако не е правна служба од директорот, што би значеле овие заклучоци и што би смениле
доколку се донесат така како што беа формулирани. И дали ако не се донесат, ќе може исто така да се постапува по истите. Затоа што според мене, онака како што се формулирани, немаат некоја правна тежина. Благодарам. Благодарам, Богданович. Добро, накратко. Значи, проекти да се порачувани од Обштина Центар, од известен сектор, задолжен, кој што ги порачувал и требал да постапува по нив. Значи, тие забелешки стигале во секторите и истите по нив требало се постапува. Ние како јавно предпријатие, значи бараме заклучок каде што заедно со секторите ги гледаме тие да ги надминеме сите забелешки кои не се упатени од градот Скопје, пошто тоа е тој што го редува сообраќајот. Додека трае целата таа постапка, има можност градот Скопје да ни даде времена мерка за фактичката состојба, исто како што има на разни сообраќајници додека не се спроведе нешто во деталниот урбанистички план, да ни даде времена мерка да го направиме така како што треба да биде, ништо повеќе. Значи толку. Да, меѓутоа, според моја информација, на повеќе пати оваа времена мерка е пролонгирана. Значи, за месец, за 40 дена, за 20 дена, затоа што ова не е од дента кога е спроведена, или од предходниот ден ви е дадено, па утре ден е спроведено. Значи, веќе, како што кажавте, значи, од 17 мај, тоа се 4,5 месеца, а не е месец дена, како што кажувате. Значи, ако е пред година и повеќе донесено некако си решение, односно одлука за постапување по одредено решение, значи не е месец дена, како што кажувате, затоа сакам да расчистиме. И дали вие со некако си барање од нас легитимитет да донесете решение за пролонгирање на ова што е спроведено, дали дополнително колку треба, месец, три, пет, година, значи многу е општо донесено и многу е... Според мене, нема абсолютно никаква правна тежина. Тоа го дискутираме цело време. А не дали ние сакаме да има бесплатно или вие сакате повеќе од нас. Или дека ние не сме за предприятието да продолжи да функционира на како што функционирано. Бориме и спориме цело време да се што ќе донесеме, дали како заклучок, дали како предлог, дали како било што на оваа ворена седница, да има правна тежина. И утре ден, кога ќе се обидете да ја спроведете во било кој сектор, во било која институција, да ви кажат да, во ред, имате вие легитимитет, односто сте добиле од Советот легитимитет на ваков начин како што сте побарале. А ние може да спориме уште 3 дена, уште 5 дена, меѓутоа утре ден вие со тој заклучок, кога било каде ќе отидат и ќе ви речат ова джабе вие, нема тежина, све тоа само залудно потрошено време. Можеме ние колку сакаме да популистички и било каков начин. Меѓутоа, правиме конкретно и ефикасно решение. Дали не е попаметно на некоја наредна, да се тоа формулира како предлог одлуки, да се стават на дневен ред, да дискутираме по истите и да гласаме по истите. Затоа што вака, според мене, еве ќе окажам како моје лично мислење, може би не сум во право, нема тежина истите така како што се формулира. Благодарам. Благодарам. Богданович. Кратко само. Да. Чисто да. Значи, кога спомнуваме за рокови, јас ви кажав дека од самото седнување започнав со да ги разгледувам дописите, да ги разгледувам проектите и заедно со сообраќајен инженер што е вработен во предпријатието и во цело време во координација со секторот сообраќај, заменик раководителот, па и со МВР, пробувавме да ни укажат кои се забелешките, зборам за правни прописи, како треба да се врши едно паркирање, односно што треба све да се исполни. И тоа го почнавме. Но, месец дена рок нас не дојде на еден состанок кој што беше поголем, каде што беа поканети и инспекцијските служби на град Скопје. Тој беше состанок по наше барање, ама не инспекцијските служби ги викнаа сами. И они донесува записник каде што ни наведуваат пола сектори и ни викаат дека таму треба да се отстрани вертикална и хоризонтална сигнализација за месец дена. Мислам, не е можно вие проектантите да седнете да ги дури, не е можно. Значи, ние само заради тоа бараме времена мерка службите од овде што ги порачувале проектите, такви како што се даде времена мерка и после, затоа што ако не се даде таква времена мерка, односно не се побара таква времена мерка од градот Скопје, тој може утре да продолжи согласно записникот да донесат нови заклучоци, да ги отстранат сите паркиралиште, да му нанесат штета на паркирањето, а жителите да немаат каде да паркираат. Значи тоа е само време за таков заклучок треба да се донесе. Ако може, благодарам. Може да става. Значи, потполно се разбираме што барате и зашто го барате. Меѓутоа, не ја подпишуваме ние таа времена мерка, значи не имаме ние легитимитет и законска
право на било кој сектор во држава да му наложиме да донесе одредена времена мерка. Значи, тоа може да вие во согласност на вашите ингеренции и вашите права што ги имате како нели како директор и како јавно предпријатие да побарате одредено стопирање. А ние тука како совет можеме само да носиме одлука од таа времена мерка што ќе ја добиете, дали треба да се спроведе или не треба да се спроведе. Затоа не сме ние тие кои што ја дава таа согласност за времена мерка. И знаете сами, значи, ако некој сака да функционира тоа слободно, односно бесплатно паркирање, сакаме ние, затоа што ако некој го испишувал, го исцртувал така како што е исцртано и како што е сега поништено, се исцртало и се испишало во времето на минатиот совет, односно на минатиот директор. Значи, апсолутно не е никој против она самиот што си го донел. Меѓутоа и тогаш имаше предупредување, меѓутоа бидејќи настана и предизборен период и настана доста големо пролонгирање на законските прописи да се применат, затоа на крајот на криштата добивте мандат, сте директор таму поставен и ги имате сите прави и обврски за решавање на тие проблеми. Значи, вие тие проблеми не ги затекнавте од кога е трети, како е, октомври? Од првиот ден. Значи, вие ги затекнавте од 17 мај, а да не речам и од порано, затоа што и порано влеговте во пред да бидете именувани. Затоа не е ова некоја работа која што е падната од небо, од вчера. И имате мандат добиен и од граѓаните, и од поточно од градоначалникот, да ги решавате тие проблеми. И не барете од нас легитимитет за да вие побарате одредено пролонгирање, стопирање и не знам ли како ќе го формулирате. Затоа што не сме ние институцијата кој што ја дава таа времена мерка. И затоа ние сега тука само обштиме колку веќе 3,5-4 часа. Без конкретен предлог и без конкретна некој правен основ за било што. Благодарам. Богданович, имате... Не беше спомнат градоначалникот, простете, простете. Ајде, ке ве молам тишина. Имате после седницата да си кажете со градоначалникот. Нема проблем. Нема проблем заради тоа што не бевте спомнати, не е тоа тема за која што сега расправаме, не е заклучок. Предлог за клучок, апсолутно. Од моја страна, ако сметате дека е тоа, нешто не е вегло. Благодарам. Ајде, ке ве молам без да добиете право на збор, мислам дека до фрлањето гледате во што се изродува. Да, побарате победите. Значи, јас побарав, поставив конкретни прашања, извинувам вака што упаѓам у збор, меѓутоа побарав конкретни одговори на конкретни прашања. Кој ќе биде правната тежина, правниот основ на тие заклучоци така како што се формулирани? И дали ќе имаат утре било какви некоја правни импликации во било која институција? А ако е само за внатрешно, нели, градоначалникот во предпријатието во финансиот, значи тоа апсолутно нема никаква потреба од советот да ви дава било каков легитимитет. И затоа барам дали утре ден тај заклучок ќе отидете вие недеке и ќе ви го уважат и ќе речат да, во ред, ќе ви дадеме времена мерка. Тоа бараме, значи, дали правната служба, дали било кој ќе ни одговори, што значат овие заклучоци? Значи, не е дека ние не сакаме да ги гласаме или не ги подржуваме, него мораме да знаеме дали гласаме ветер у магла или стварно нешто утре кој што ќе има правна тежина. Благодарам. Благодарам. Данович Повели. Значи, имат се улици кои се под ингеренција на Општина Центар. Тие се набројени со одлука од 2005, мислам дека беше, се набројени кои се под одлука и со кои ги уредува Општината Центар. На нив се врши паркирање. Има сектори во Општината на кои што некој треба да им даде налог нешто да спроведат. Ние само бараме заклучок, некој да им даде налог за тоа да го спроведат. Значи, ние само тоа го бараме, ништо повеќе. Че тие проекти се порачувани од Општина Центар. Некој треба, што ги порачувал тие проекти, да види заедно, значи некој треба да му даде налог
тие проекти да се коригираат, да се ревидираат, а за додека се ревидираат, да се побарат страна на општината, службите да добарат време на мерка, ништо повеќе. Фала. Благодарам, Богданов. Правната тежина. Инициална капец да се